браќа, најпосле многу очекуваниот ден за расплата со вековниот ни душманин дојде. Стига толку маки, стига таков позор. Определениот ден во кој народот во цела Македонија и Одринско ќе треба да излезе јавно со оружје в рака против душманите е 20 јули, 2 август 1903 година. Вебакнува штабот. На овој повик на внатрешната организација од Смилевскиот конгрес се одзва и легендарното Крушево. Сабота, 18. 31. јули 1903 година. На Биринската планина се одржува собрание. Штабот на Крушевскиот револуционерен реон дава последни инструкции за нападот на Крушево. Сите револуционерни чети се надвор од градот. Настапува судбоносната ноќ на 19. јули, 2. август. Штабот на востанието е сместен во куќата на Ѓоре Макрев. Заспива народот. Постепено се губи и свирката со пијаните сватовски повици. Над Крушево сина и прекрасна лежи судбоносната ноќ. Изминат е полночниот час. Еден од востаничките одреди тихо се приближува кон утјуматот, зграда, символ на власта. Молчи црквата во таа историска ноќ. Молчи се наоколу, освен чешмата, од која блика студена планинска вода. Часовникот на кулата ги одмерува полночните удари. За птиите од утјуматот доаѓаат на чешмата да се мијат. Се слушаат и други чекори, чекори на востаничките градски чети. Вањо Топузов пука во за птиите. Али Чауш, Москов Гелди.
навлегуваат во станиците во црквата на чело со војводата Андреа и земаат позиции по прозорците и наоколу околу црквата. Пукотницата започнува. Турски стражар веќе лежи мртов. До самата чешма пади и првата жртва на востанието, Петре од селото Единаковци. Градот е стреснат од лабокиот сон. Луѓето веќе знаат што се случува. Востание. Над Крушево, далеку во планината, се носи камбанен ек. Како 50 камбани да јачат над планинскиот град. Нивниот ек е измешан со тресакот на пушките, бомбите и борбениот вик «Ура!». Пукотницата продолжува. Крушево, ова мало градче здушено во шепите на планината, се покрива со ореол на слава. Утјумат од веќе гори. Некои од заптиите се мртви, други заедно со фета чауш бегаат. Одредот на Алабакот ја обсадува касарната на патот кон Прилеп. Упорно и безрезултатно за двете страни се води жестока борба до доцна попладне. Пристигнува и Питу Гули на помош. Брзо пламнува зградата. Војниците копаат дупка во зидот и бегаат надолу по долот. Оставаат десетици убиени и ранети. Востаниците имаат 7 убиени и 5 ранети. Питу Гули, со чето 350 души, тргнува низ Крушево. Старци, жени и деца го акламираат револуционерното знаме, носено од знаменосецот Ѓорги Дамев. Каква незаборавна слика! Четата оди кон гумења. Понеа оди народот да му се поклони на знамето, да го бакне символот на борбата и слободата. Во востанички раце паѓа и поштата. Началникот Раиф Ефенди, прислужникот Шабан се предаваат доброволно. Се предава и полицискиот началник. Сопротива даваат само собирачите на данокот. Но кога куќата пламнува, се задушуваат во еден бунар, каде што сакаат да се сокријат. Високо на небото веќе се издигнало летно жарко сонце. Коријата, уморена од пукотницата, полека здивнува. Градот оживува. Крушево е ослободено. Никола Карев ќе објави републиката. 22 јули, 4 август. Штабот на востанието влегува во Крушево. Граѓаните го пречекуваат со торжествени акламации.
се избира привремената влада на најпрвата, најмалата, но славната република на Балканскиот полуостров, што се појави како светол остров среде мрачното царство на султанот Абдулхамид. Еве ги првите министри. Дину Вангел, грк. Георги Чаче, албанец. Тео Харнешков, македонец. Христо Кюрчиев, македонец. Димитар Секулов, македонец. Никола Балју, влав. Нивните помошници Григор Божинов и Горче Тренков. Крушево е република. Но таа треба да се зачува, да се брани. Селаните од селце го носат во Крушево првото црешово топче. Митко Манакот оди по градот, се качува по покривите од куките и вика на цел глас да не се исплашат луѓето, зашто на гумења ќе се испроба нашето топче. Од бушевата чешма доаѓаат вооружени башибозуци од Пласница. Ги дочекува одредот на Марко Христов. Оставаат неколку мртви и бегаат. Одбиен е нападот и на башибозуците од прилепските села. Штабот на востанието испрати парламентарци во селата Норово, Алданци и Пласница да го предадат манифестот до турското население, да му кажат дека борбата се води против заедничкиот непријател тиранин, а не против мирните турци, кои се браќа, земјаци и мили комшии. Браќа, земјаци и мили комшии, ние, вашите вечни комши и познаници од убавото Крушево и неговите китни села, без разлика на вера и народност, денеска дигнавме глави и решивме со пушка да се браниме од тие наши и ваши душмани и да здобиеме слобода. Селаните од Алданци го собираат населението во джамијата. Тие ја разбираат борбата на народот, зашто нееднаш го почувствували и самите беговскиот камшик. Кметот на селото Синан одговара. Драги соседи, од писмото научивме дека не сте лоши луѓе. Вие не сте ги напуштиле домовите за да го напаѓате мирното население, а сте само против власта и против оние што е бранат. Ние ветуваме дека ќе стоиме мирно. 27. јули, 9. август 1903. Камбаните чукаат. Се служи торжествена литургија. Тоа е прв пат во историјата на Балканот, четири националности да се соберат во името на републиката да ја отфрлат омразата меѓу себе. Крушевската република е народна, очистена од национал шовинизмот. Црквата Свети Никола се слуша химната на слободата за сите, за македонците, власите, грците и албанците, за чесните турци. Луѓето од трите цркви тргнуваат кон гробиштата. Пред пресните гробови нападнатите во станици се служи парастос. Едно широко пространство исполнето со луѓето што коленичат.
Крушево смирено и со солзи ги ведне главите пред подвигот на загинатите. Никола Карев зборува за подвигот на паднатите херои. Гласот му е нежен и тврд, топол и студен, онака како што му доликува на председател на една република. Три плотуни им одаваат почит на паднатите. Знамето на Крушевската република се вее на ова лобно место, достоинствено, величествено, прилега на пурпурен пламен. Изминаа 11 дена во слобода. На 29 јули, 11 август, бран на неспокојство го зафати градот. Доаѓа огромна турска војска со топови. Градот е растресен од топовски грмеж. Чаршијата се затвора. Штабот издава наредба. Војводата Ѓурчин ја зема позицијата кај стрмите карпи на патот за прилеп. Абакот со 80-те верни јунаци кај бушевата чешма по патот за Кичево. Атанас Карев на Коев трн. Андреа со четата при манастирот Свети Спас. Четата на Питу Гули е составена од селани. Тргнува на Мечкин камен, готова за подвиг. Крушево ја губи слободата, останува смртта. Впрочем, лозинката на востаничкото знаме е слобода или смрт. Ѓорги Стојанов ќе остане до крај на позицијата при слива, да ја пресретне таа неизбежна гостинка на Крушево, смртта. Триесети јули, 12 август. 2000 турски војници се концентрираат во правецот кон Норово. Друга голема колона оди кон Трстеник да го нападне од југ бунтовниот град. Армија од 4000 луѓе наближува од селото Прибилци. Друга армија од 5000 луѓе доаѓа од Кичево, заедно со планинската артилерија и конница, тргнува кон слива и Демировата корија. Над Крушево налегнува црн градоносен облак на отоманската воена власт. Бахтијар Паша испрати парламентарец, востаниците доброволно да го предадат оружјето. Одговорот не може да биде поинаков. Востанавме не да се предадеме, туку да се бориме за слобода на Македонија. Бахтијар Паша донесе решение да се освои градот. Три дена војниците да прават што сакаат во него. Огромна е турската сила. Председателот на Крушевската република Никола Карев е прекален борец, но е и трезвен ум. Востаниците да се повлечат, градот да биде предаден. Крушевската република е само епизода од општата борба за Македонска република. Треба да се зачуваат борбените сили. Не се потребни мртви херои. Гули поинако мисли. На востаничкото знаме пишува слобода или смрт. Кога гине Крушевската република, да се умре јуначки заедно со неа. 13-ти е ден на републиката. Насекаде се водат жестоки борби. Штабот со востаниците постепено се повлекува од своите позиции, бранети од најсмелите борци за кои нема отстапување. Thank you.
Руската војска е близу. Непријателските куршуми ја погаѓаат целта, пред смрти офкана. Пушката на загинатиот ја зема друг, ако е подобро од неговата. Некој пука и со две пушки. Четата на Ѓорги секоја минута, секоја секунда оречува. Куршумите се кон крај. Останува поеден куршум. Тој не е за непријателот, туку за себе. Во станиците, братски, за последен пат се прегрнуваат. Непријателот навлегува во окопите. Грозно јачат последните истрели. За миг на слива владее тишина. «Стој!» се слуша гласот на муљазиминот. Војската застанува. «Земете ги за пример овие јунаци. Така се умира за татковината, за слободата и својата чест. Три плотони грмнуваат. Бранителите на републиката се мртви и не ги слушаат непријателските плотони во нивната чест. Само Крушево, само Коријата ги прифаќа, ги запаметува, за да им ги остави во аманет на поколенијата како гордост за градот Република. Мечкин камен. 240 востаници на Питу Гулија повторуваат клетвата. Со своите животи ќе ја бранат републиката. Пред нив знамето на одредот цврсто го држи во рацете Ѓорги, младо момче од Крушево. Турците настапуваат од повеќе страни. Една густа колона се движи од целата журче, од прибилци и света. Друга доаѓа од пресил Бирино, трета од целата Врбовец, Трстеник. На револуционерното знаме војниците откриваат оган. Питу Гули го прифаќа огнот, започнува борба на живот и смрт, не чуе на по својата жестокост. Востаниците веќе фрлаат и бомби. Питу е нестрплив, се исправа, ги куражи востаниците. Куршумите фрчат околу него. Смелост, кураж, браќа, му се отргнува од градите. Шумот на битката наближува како смртна лавина. Неколку востаници веќе лежат врз своите пушки. Го платјаат последниот долг спрема татковината. Питу не знае за страв, продолжува да пука исправен. Еден куршум му го откинува магазинот на пушката. Го вади револверот и ја продолжува борбата за републиката. Турска колона се јавува зад грбот на четата. Растојанието намалува. Настапува нерамна борба гради со гради. Тогаш еден куршум ги пронижува градите на херојот од Мечкин камен, Питу Гули. Сонцето бавно клони кон запад. Над Мечкин камен е веќе сосема тихо. Врвот е послан со убиени ранети. Убијаните никој не ги погребува. На ранетите не им дава помош. Питу Гули го даде својот живот. Го исполни ветувањето дадено на поробената Македонија. Заплака повторно гората околу Крушево за скапите жртви, што ја спечалија славата и бесмртноста на републиката. Be my
21 е часот. Последен ден е од републиката. Бахтијар Паша влегува во градот. Постава шатор на гумења. За малку покотницата стивнува. Големиот часовник на црквата Свети Никола ги одбројува часовите. И наеднаш пламнуваат пожари еден по друг, десетици, потоа стотици. Крушево гори, републиката е во пламен. Нешто адско, разјарено, злобно фрчи како огнен змеј над Крушево. Се слуша безпомошен вик на луѓето, на животните. Жално плачат децата. Мајките ги кршат рацете, држејки ги своите рожби во преградките. Пламнува црквата Свети Никола. Незиниот часовник за последен пат го мери времето. Заедно со камбанаријата паѓа со тресок на земјата. Времето веќе не тече, нема веќе време. Страдањето, стравот и ужасот ги провлекуваат минутите во вечност. Градот е веќе во пепел. 150 куќи, 210 магазини се уништени од огнената стихија. 117 граѓани на Крушево се исклани. Обезчестени се над 150 жени. Над 1500 куќи се ограбени од башибозуците. Собрани народот на гумења, мажи, жени, старци и деца, стојат како стадо пред клање. Никој не мисли за уништениот имот. Молитвата кон Бога е да се умре полесно со помалку маки. Жесток е Бахтијар Паша. Од него не се очекува милост. Молчи Бахтијар Паша. Им ја крои судбината на безпомошните луѓе. Мислите му летаат на слива, на мечкин камен. Храбри се тие луѓе. Умираат херојски за својата слобода. Да се исколат старците, жените и децата не е никакво јунаштво. Ненадејно дава наредба. Сите да се вратат по домовите. Крушевската република е мртва, но е бесмртна во историјата на Македонија. Народот ги прежали жртвите, своите изгорени домови. Секој остане и натаму да живее со мислата, борбата не е свршена, таа продолжува до крај, до слободата. Крушево, првата славна, чиста, трагично кратка република, скапо ја плати својата слава. Таму на слива, на мечкин камен, паднаа незините најдобри синови. Падна славното знаме на Крушевската република. Остана славата за поколенијата, за друг Илинден, за оној од 1944 година, кога се прогласи Слободната Македонска република во манастирот Свети Прохор Пчински.